Order! Order! The ayes to the right, 322. The noes to the left, 306. Британскиот премиер не успеа да добие мнозинство во парламентот. Претениците го усвоија аманманот со кој се бара гласањето за новиот договор за Брекзит да се одложи. Со усвојување на аманманот на поранешниот ториевец сер Оливер Летвин, гласањето се одлага се додека парламентарците и домот на лордовите не усвојат закон за спроведување на договорот. Ова значи дека сега Џонсон треба да побара одложување на датумот за излез на земјата од Европската унија. Но тој порачува дека не очајува и нема да го моли Брисел за ново одложување. I continue in the very strong belief that the best thing for the UK and for the whole of Europe is for us to leave with this new deal on October the 31st. And to anticipate the questions that are coming from the benches opposite, I will not negotiate a delay with the EU. Neither does the law compel me to do so. Джонсон смета дека е над законот, реагираа од опозицијата. We believe that ultimately the people must have the final say on Brexit, which actually only the Labour Party is offering. Today is an historic day for Parliament because it said it will not be blackmailed by a Prime Minister who is apparently prepared once again to defy a law passed by this Parliament. Any failure of a Prime Minister who thinks he's above the law, well, Prime Minister, you'll find yourself in court. Се очекува парламентот во вторник официјално да гласа за договорот на Џонсон. Од Европската унија побараа веднаш да бидат информирани што се случува и за следните чекори на Лондон. Во меѓувреме битката против новиот договор се прелеа и на улиците. Десетици илјади анти-Брекзит демонстранти се собраа во центарот на Лондон и се радуваа што аманманот на сер Летвин е изгласан. Беа придружувани од познати личности, политичари. Многумина носеа сини беретки со жолти звезди, символот на знамето на Европската унија. Бараат нов референдум, велат дека се чувствуваат безгласно, а голем дел од британците ситуацијата ја споредуваат со национална катастрофа која ќе ја уништи економијата.